Вечерва сме во Куманово, до мене е режисерот Синиша Ефтимов, инаку режисер на претставата „Стюардеси“, со која ќе се отвори вечерашното издание на Денови на комедија. Добро вечер, господине Ефтимов. Добро вечер. Вие сте први вечерва на програмата. Какво е чувството да се биде во Куманово? Па, голема чест е да се отвори овој единствен фестивал на театар и комедија во Македонија. И се разбира дека сум возбуден, особено што не е прв пат што моја претстава игра тука, моите претстави секогаш овде имаат добар одзив. А со оглед на фактот дека „Стюардеси“ во моментов е најгледаната комедија во Скопје, се надевам дека ќе ги задоволи и истенчените вкусови на Кумановчани. Така, се надевате на добар прием од публиката? Се надевам, да. Така е. Во Скопје добро поминуваме, а и каде и да одиме, така да не знам зошто не би поминале добро. Во чија сценографија е претставата? Па, сценографијата и костимите се на Ирина Ангеловска, текстот е на Марк Камилети, познат француски автор. А приказната ќе ја дознаат самите гледачи на сцената, мислам дека е малку, не треба да се, не може да се раскаже најверојатно во една реченица, меѓутоа ако веќе мора, станува збор за двајца најдобри пријатели кои што се обидуваат да се справат со три прекрасни девојки во исто време. Секој случај занимливо. Благодарам, господине.